ti si znal ništo, bre, da ne pukniš, bre. Колку толку знам, ама не ми треба, бре. Јас со германскиот ќе дом тука, арбајтен, ќе му речам, ќе ми најдат работа одма. Че ќе ти најдат работа, бре, ќе метиш улици. Ќе метам, мора. Призвај го ова сто пати, ти реков со радарон, на чело шеташ. Си снимам, остај ме. Слушај, ваму, да се фатиш ова недела работа да најдиш, шо ти колата шо ја продај, при крај се парите се трошат. Едно станче да займе и нема пари поќе, тоа е, се, вложивме да си фатиш работи. Јас да фатам работа овде во Сиднеј, во Вилбајни, а? Ти шетај се сутрето толку на чело, нема шанса. Јас тука моја нога стапна, не работаме, спојте, готово. Нема ни да ти... Отимори? Отија ти пукнат, нема ни да перам, ни да те пеглам, ни да ти готвам. Оти, овде веќе сум модерна женска јас. Станав модерна женска, разбери Димче, или Джими, како сакаш. Не, злато, ти не си модерна. Туку ти не си тепана.